Почитувани, денес сакаме да допрецизираме нашата последна изјава, дадена на 13.12.2013 година, која требаше да гласи. Господине Стеванџија, покрај вашата пратеничка плата од над 1000 евра, во вашето семејство влегува уште една буџетска плата, она на вашата сопруга, стоматолог во детска амбуланта. А до неодамна, буџетска плата добиваше и вашата сестра, која до јуни 2013 година работеше во Средното медицинско училиште. За наведениот превид се извинуваме и го повлекуваме делот од претходната изјава, каде наведовме дека вашата сестра е се уште вработена, дека вие сте ја вработиле и дека добивате трета буџетска плата во вашето семејство. Сепак, повторно се прашуваме, како немавте доблест, па со вашиот глас да се отделеа по 6300 денари, буџетски пари, од народот, за решавање на маката на прилепските стечајци, како што имавте смелост да гласате за автентичното толкување на законот за амнестија на злосторниците од војниот конфликт од 2001 година, кога многу наши сограѓани загинаа и остана инвалиди. Почитувани, останува фактот дека пратениците од ВМРО ДПМН по петти пат гласа против предлогот законот на СДСМ за решавање на проблемот со стечајните работници, а до денес не собра храброст да се извинат за тоа. Ви благодарам.